Почитувани, на стопанството му е потребна вистинска финансиска инекција и здрави чекори кои ќе доведат до поддршка која ќе гарантира опстојување на компаниите и заштита на стандардот на граѓаните. Со економскиот тим на ВМРО-ДПМН и стратешките соработници ги анализиравме мерките кои ги предложи СДСМ Зоран Заев. И можам да кажам дека сме вистински загрижени, дека и нема вистински план, а државата и стандардот на граѓаните е пред нова опасност за колапс. Дополнително загрижувачки е што народниот буџет, значи располагање на народните пари, се крои во партиски штаб и се одлучува за нашите, вашите пари. А потоа и се наложува на владата што треба да прави. Без при тоа да се слушнат аргументите на економскиот тим, експертите, професорите, искусните економисти кои се ставени во функција да бидат декор на уште еден пиар настан на Зоран Заев. На почеток морам да кажам дека голем дел од мерките се задоцнети, недоволни и нема да бидат она што навистински му треба на стопанството. 3 години не убедуваа дека блескаме, 3 години не убедуваа дека буџетот е во добра кондиција, а касата за која велеа дека е полна не издржа ниту 3 недели. Се случува крах на системот затоа што е на стаклени нозе, а економските политики доживуваат целосен неуспех. Се потврдува она што говорев дека системот е трул, а тоа не може да се замачка со пресконференции и со гол пиар. Преку оваа криза имаме соочување со градата реалност. Поминавме турбулентни 29 години на предизвици кризи, најболната приватизација и транзиција, која што беше на Балканот. Воен конфликт во 2001 година, светска економска и европска должничка криза. Но никогаш не се постигна она што СДСМ и Зоран Заев сега го прави, а тоа се платите на работниците. Ова значи дека никогаш и не било полошо во изминатите 29 години. Ке бидам отворен како и секогаш. Заев со овој план се обидува неспособноста на владата да ја плати со трудот на работниците, на кои ќе им крати драстична плата. Одеднаш, недостижните 500 евра просек плата се сведоа на 230. И кога би било во други околности, ова сигурно би се нарекувало грабеж. Мерката за драстично кратење на платите представува сериозен, повторувам, сериозен удар за стандардот на вработените. И ова кратење требаше првенствено да започне од министрите, замениците министри, директорите, градоначалниците, именуваните функционери, а не во ист кош да се стават кога треба да има кратење на платите функционерите и работниците. Вработените во администрацијата ги немаат привилегиите на функционерите на власта, ама сега со предлогот на Заев ќе имаат истата плата од 14.500 денари. Голем дел од овие луѓе имаат кредити и не може да зависат од милоста на банките и несериозноста на Заев. Ништо не сме постигнале ако се скратат нивните плати, а се надеваме банките да ги замрзнат ратите. Практично се руши нивниот стандард и нема да излеземе од криза ако ги казниме работниците. Дополнително се работи за мерка која е економски неоправдана. Со овакво драстично кратење на платите на работниците се прави шок и ќе се намали потрошувачката во економијата и тоа по принципот на домино ефект ќе се одрази и во останатите гранки во економијата. Значи ќе се влијае негативно и во здравото ткиво во економијата. Потребни се нови пари да се бризгаат во економијата, за да се задржи потрошувачката, бидејќи само тоа ќе ги одржи компаниите. На крајот, зошто се задолжува државата од над половина милиарда евра ако стопанството и ако државата ги кратат платите на работниците. Бараме Заев итно да се повлече од предлогот за кратење на платите работниците во администрацијата и да не удира по стандардот на граѓаните. Така нема да се реши кризата, туку ќе се продлабочи. Војно ќе посочам дека останатите мерки на Заев наменети за бизнисот се аматерски и недоволно добро осмислени, нема да го дадат посекуваниот ефект. Тоа е далеко од вистинските потреби на стопанството. Затоа 10 дена апелираме и молиме до владата, без маневри и политички гимнастики, да излезе и да ги прифати следните мерки за поддршка на бизнисот. Државата да покрие до 50% од бруто трошоците за вработените, по основ на нето плати и придонеси, а не само нето плати како што предлага СДСМ. Впрочем, и таа помош за половина нето плата која предлагаат и не е половина, бидејќи таа е ограничена на 14.500 денари. Бараме целосно да се замрзнат плаќањата на рати по основ на отплата на главнина и камати на граѓаните и бизнисот кон банките и заемодавателите. Бараме веднаш владата да се откаже од непродуктивните трошоци од буџетот
и безусловна интензивна реализација на капиталните инвестиции. Робусна и 100% реализација на капиталните инвестиции. Бараме владата да го покрие транспортниот сектор со укинување на плаќање на патарина и царински давачки. Покрај тоа што се огромни трошоците на транспортните компании, а приходот е речиси еднаков на нула, патарините представуваат и сериозно место каде што може да настане ширење на оваа пандемија. Истовремено бараме одлука да се укинат сите давачки, царински, даночни, за набавка на здравствени маски, препарати и уреди потребни за справување со коронавирусот. Ја поддржуваме одлуката на владата, а контацијата на данокот на добивка за месеците април, мај и јуни да биде одложена. Но исто тоа треба да се примени и за данокот на додадена вредност, заклучно со месец март, кој се плаќа до месец април за дејностите погодени од кризата. Повторуваме, веднаш да се напушти идејата за урамниловка на примањата во администрацијата. На тој начин не само што нема да имаме позитивен ефект во бизнисот и буџетот, туку и тоа што функционира ќе го уништиме. Наместо урамниловка бараме паралелно со замрзнување на врските на граѓаните кон банките да се разгледа можноста за намалување на примањата на вработените во администрацијата и јавните предпријатија за месец март, највеќе до 10%. Состојбата понатаму ќе се анализира месец за месец, но никако примена на понижувачкиот принцип на урамниловка кој го промовираше СДСМ и Зоран Заев. Бараме веднаш непродуктивните трошоци за времени вработување наменети за партиски војници на СДСМ да се прекинат. Во минатото овие лица беа ангажирани со изговор зголемен обем на работа, а поради актуелната состојба не може да стане збор за зголемен обем на работа. Бараме веднаш владата да донесе уредба со сила на закон за поништување на одлуката со која се купува удел во Гама АД Скопје и средствата кои се на сметката на НЕР АД Скопје во висина од 32 милиони евра да се пренаменат и искориста за санација на штетите од пандемијата. И дозволете да соопштам план како владата може да стигне до 1 милиарда евра свежи пари за да граѓаните и бизнисот не ја почувствуваат кризата. Покрај тие 600 милиони евра кои ќе се обезбедат преку позајмица од Светската банка, Меѓународниот монетарен фонд и странските заемодаватели банки, дополнително може да се обезбедат околу 400 милиони евра преку државни хартии од вредност, кои ќе ги издаде Министерството за финансии. Имено, пасивниот капитал да се претвори во активен. Тековно банките на сметки во Народната банка имаат огромна ликвидност и дополнително тоа имаат 25 милиарди денари во благајнички записи. Тоа е околу 420 милиони евра. Тоа се краткорочни хартии од вредност, издадени од Народната банка за повлекување на ликвидност од банките во услови на вишоци на ликвидност во банкарскиот систем, но и кога има вишок на ликвидност во вкупната економија, за да не се креираат притисоци врз инфлацијата. Банките секој месец ги запишуваат во Народна банка и ова се на еден начин замрзнати или пари кои што велат економистите надвор од економијата. Во услови кога општата ликвидност на економијата е загрозена, парите не циркулираат во економијата, овие средства во едномесечни хартии од вредност од Централната банка треба да се пренасочат во државни хартии од вредност кои што ќе ги издаде државата преку Министерството за финансии. И затоа бараме веднаш аукција на државата за собирање на оваа ликвидност, која што се цени околу 420 милиони евра. Кога овие средства ќе ги додадеме на оние веќе 600 милиони кои што планираме да ги позајмиме, доаѓаме до бројката од 1 милиарда евра, бројка која што е доволна за да граѓаните и стопанството првиот бран од кризата не го почувствуваат негативно. Овие средства, 420 милиони евра, да се стават на располагање како фонд во Македонската банка за поддршка и развој за директна поддршка на приватниот сектор, особено на микро, малите и средни предпријатија за да ја надминат својата неликвидност. Ова се значајни средства. 420 милиони евра кои ќе имаат влијание врз ликвидноста во економијата, ќе се вратат во буџетот како приливи од даноци, ќе се вратат во банкарскиот систем преку отплата на кредити и рати од страна на приватниот сектор и така натаму и така натаму. Почитувани граѓани, веќе часовникот не е 5 до 12, туку 12:05. Секој изгубен ден значи загубено работно место и нарушен стандард. Ова веќе не е само здравствена, туку и сериозна економска криза. Апелирам на брзо делување и наместо трка по политички поени, трка по работа и делување на дело. Државата оди по работа.
мора одговорно и одлучно делување. Ова не сме да се претвори во криза во која главната цена ќе ја платат работниците, туку во битка каде ќе го заштитиме стандардот, а државата ќе донесе правилни и вистински одлуки. Апелирам на разум, апелирам на вистински одлуки, затоа што секој живот вреди и затоа што ја сакам Македонија. Сосема на крај, купувајте македонски производи. Ви благодарам. Намерата практично на министерката Десковска не е за да заштити пари на буџетот, затоа што ако имаше таква намена, тоа ќе го направеше многу порано на поинаков начин, не на ваков начин. Но ние како ВМРО-ДПМН и претходните председателски избори, но и овие парламентарни избори ќе ги дочекаме како единствена политичка партија во Европа која што има нелегално, незаконски замрзнат имот и без исплатени пари за функционирање, односно тековно годишно функционирање на партијата. И се сноѓаме на начин на кој што се сноѓаме. Намерата на господјата Десковска е сосема поинаква. И затоа јас ќе искористам оваа прилика овдека од оваа говорница да ја поддржам незината намера. Да, добро е да се грижиме за средствата да останат во буџетот и да бидат вистински наменети. Но исто така, сакам да ја мотивирам, да ја охрабрам незиниот зеза сестра, кој што има сериозно високи примања во МНАФ и во останатите функционери во владата, министри, заменици, државни секретари, именувани и избрани лица, да во периодот дека им трае мандатот од денеска па натаму да работат пробоно, да се откажат од високите плати, да се откажат од илјадниците евра хонорари на доместоци, да се откажат од привилегиите по основ на репрезентација, да се откажат од луксузот во кој што уживаат. Ајде да ја видиме Рената Тренска Десковска, да ги видиме останатите именувани и избрани функционери на СДСМ, еднашка во овие 29-30 години независност на државата, да се стават над сопствениот и партискиот интерес, да се стават во функција на државата и да се откажат да работат пробоно, како што сите ние работиме пробоно за интересите на државата. Еве ја повикувам да се охрабри, а јас и кажувам дека министрите и оние кои што ќе бидат дел од таа владина седница, кога таа ќе го даде овој предлог, ќе ја поддржат. Но истовремено очекувам пред оваа точка да ја стави точката каде што ќе се донесе уредба со сила на закон, каде што сите министри во владата, сите заменици, сите државни секретари, сите избрани именувани лица ќе се откажат и ќе работат пробоно до завршетокот на нивниот мандат, додека им трае. Така што ја повикувам да се охрабри и еднашка да се надмине себе си, да ги надмине интересите на незината политичка партија, да ги стави интересите на граѓаните и на државата пред се и веднаш втора точка да ја стави точката каде што партиите ќе се откажат од овогодишното финансирање, а јас си ветувам дека министерот присутен од ВМРО-ДПМН на таа владина седница ќе го поддржи безусловно незиниот предлог. Следуваат и прашања кои што стигнаа по електронски пат, а што ги побаравме од медиумите. Првите две прашања се однесуваат околу на ова прашање во однос на предлогот на Рената Десковска. Третото прашање е во однос на дали се согласуваме со предложените економски мерки од страна на владеачката партија СДСМ, особено не интересира мерката за скратување плати на администрацијата и просветните работници, всушност тоа беше во пресконференцијата дадовме одговор на тоа прашање. Или еве уште еднашка да искористам оваа прилика да одговорам дека ВМРО-ДПМН нема да поддржи ваква урамниловка. ВМРО-ДПМН еве на оваа пресконференција предложи јасен план за надминување на кризата, затоа што во изминативе 29 години поминавме многу кризи, поминавме светска криза, поминавме европска должничко-доверителска криза, поминавме воен конфликт во 2001 година, поминавме болна транзиција, поминавме многу предизвици изминативе 29 години и никогаш на никого не му падна на памет да предложи на ваква мерка како што денеска ја предлага СДСМ, тоест како што вчера ја предложи СДСМ и Зоран Заев. Нашиот предлог е јасен, нашиот предлог е методолошки објаснет и бидејќи така објаснет, очекуваме на следната седница на владата истиот да биде прифатен, овој предлог на СДСМ и Зоран Заев да биде одбиен. Следуваат и три прашања испратени од подпишан Саше Политиком Мактал.
Првото прашање вели господин Мицковски, како партија еден ден ќе подадете рака на владата околу корона, следниот ден ќе прогласите дека завршил медениот месец за Филипче, кој никогаш реално не постоел, па вели дека против него е водена црна пропаганда, потоа ќе подадете рака кон владата, па дури ќе ги осудите нападите кон Филипче, за веќе следниот ден пак ќе се предумислите и така ден за ден правите флип-флоп како ќе ви текне, имате ли вие како партија една унисона стратегија како да се поставите во однос на коронавирусот и да се држите до тоа и натаму има консултација во стане. Да, во ред. Благодарам на прашањето. Она што ВМРО ДПМН го прави изминатиот период, навистина може да му позавидат голем број европски опозицијски партии и е различно тоа што го правеше СДСМ, ако се сеќавате во минатото, која исто така постоеше навистина турбулентна политичка состојба во државата, кога наместо да биде ставена во функција на справување со таа турбулентна политичка состојба, тие фарба, уништува државен имот и така натаму, се со пуста цел да се дојде до тие пусти пари, до таа пуста власт. Ние како ВМРО ДПМН, ќе го подсетам господинот Сашо Ивановски, или подпишан како што е таму на имейл пораката како Сашо Политико, дека ние уште на 26 чинам февруари имавме пресконференција, председателот на Комисијата за здравство на ВМРО ДПМН предупреди за сето ова што денеска се случува и постави неколку прашања. 10 дена потоа реагира од страна на Министерството, а веднаш после таа пресконференција господинот Филипче повика на, како да кажам, да не се кревало паника, да не се испорачуваат лажни вести и така натаму, за да 10 дена потоа, освен неговите капацитети како портпарол на Министерството, ние всушност не видовме ништо конкретно. Но и покрај тоа, ние работевме, дававме предлози, дел од тие предлози беа на прво одбивани, дел од тие предлози со задоснување од 5-6 дена беа прифаќани, така што навистина не можам да го разберам ова прашање, сем во насока дека еве и повторно и покрај сите обиди на ВМРО ДПМН да се стави над ситуацијата, поедини структури се обидуваат да ја политизираат целокупната оваа состојба и докажуваат практично дека освен за гол пиар, за ништо друго не станува збор, поготово денеска во услови кога веќе коронавирусот ја однесе и втората жртва, а предпоставувам имаме и неколку десетици ново заболени во изминатово деноноќие. Предпоставувам дека сега нема да има пресконференција, туку најпрво ќе оди соопштение од Министерството или Facebook статус, па веќе во текот на денот ќе имаме 5-6 часа пресконференции за тоа што треба да се направи, како да се направи така натаму. Тоа не е начин како треба ние да се справуваме. Ако некој нема стратегија, ако некој нема визија, токму се тие кои што денеска се најодговорни за тоа да го направат преку министерот за здравство господинот Филипче. А и понатаму ако очекуваат од владата да ние замижуваме за девијантното однесување, каде што ќе треба да се увезуваат респиратори 5 до 10 пати поскапи од тие што се на пазарот, тогаш навистина простете, но кај нас таков сојузник нема да најдете. Напротив, ќе ве критикуваме и тоа жестоко ќе ве критикуваме. Ако цените дека треба да ги замижиме хациендите, тогаш навистина кај нас не можете да најдете таков сојузник, туку напротив ќе ве критикуваме и жестоко ќе ве критикуваме. Ако мислите дека треба да ги премолчиме сите оние профитери кои што во услови на криза за 40 пати ги зголемуваат цените на средствата со кои што треба да ги користат граѓаните и да се превенира ширењето на оваа пандемија, простете, таков сојузник кај нас нема да гледате, ќе ве критикуваме и жестоко ќе ве критикуваме. А кога ќе заврши целокупната оваа военна состојба во услови на нова влада во Македонија, тогаш ќе одговарате. Следува уште едно прашање, повторно подпишан Саша Политико Мактал. Нели сметате дека кога имате министер за МВР и заменик за финансии, во интерес на времето го поставувам прашањето, дали сметате дека тоа е сосема доволно за заедно со СДСМ и тој да го понесете товарот и одговорноста околу кризата, зошто не го спуштите гардот овој период, зошто отправте да политизирате и ловите политички поени, нели се плашите дека тоа ќе биде контрапродуктивно и дека народот ќе го разбере спротивно од вашата цел? Ние точно денеска гледав од пред 10 дена. Беше мојата прва пресконференција кога покрај загриженоста за здравјето на граѓаните, за прв пат презентиравме сет мерки кои што се неопходни час поскоро во економијата. И тогаш, ако се сеќавате, имаш изјава од страна на владата, од овој техничкиот председател на владата Оливер Спасовски, дека
на компаниите кои ќе им треба помош, владата ќе им помогне. Значи, од пред 10 дена е прв пат предлозите на ВМРО ДПМН преку пресконференција беа споменати. Јас лично ги кажав тие предлози, 10 дена потоа, апсолутно ништо нема направено, оперативно спроведено по основа на тие предлози. И на крајот гледаме дека се врти околу тие предлози со мали лесни модификации кои што се на штета на стопанството и на граѓаните. Така што денешната пресконференција уште еднашка внимателно ги замолувам да ја прочитаат и повторно ќе кажам, не требало логиките ниту на мене, ниту на ВМРО ДПМН, постапете по ова што ви го предлагаме, имате јасен план како да дојдете до 1 милиарда евра, како граѓаните и стопанството да не ги почувствуваат во прв бран последиците од оваа пандемија. Постапете само по ова и јас од самиот старт, од самиот почеток, сите ловорики ви ги префалам на тебе, господине Зоран Заев, на тебе, господин Оливер Спасовски, на тебе, господине Шикринска, вие сте тие кои што сте ја решиле кризата. Само постапете по ова кое што ви окажуваме. Нас таква слава не ни треба. А дали граѓаните ова ќе го ценат контрапродуктивно кон ВМРО ДПМН или кон СДСМ, ќе видите на следните предвремени парламентарни или како што стојат работите, можеби и поинакви избори. Следува и трето прашање подпишано од Саша Политиков Мактал. Вашите предлози за економски стимулативни мерки се масивни од финансиски аспект, тежат можеби 1 милиарда евро, од друга страна токму вашата ВМРО ДПМН ја задолжи земјата и ја доведе до задолженост од 50% од БДП. Сметате ли дека има штети на државата на долг крок со вакво финансиско неодговорно владење во вакви моменти како сега со корона? Земјата е во неповолна состојба заради веќе големата задолженост. Ние презентиравме јасен план како да дојдеме до 1 милиарда евра. Слободно, нека ги аплицираат овие пари, само нека не кратат од работниците, затоа што тие работници не живеат по принципот евро за евро. Тие работници живеат по тие тешки и мачни пари кои што ги заработуваат, за да може да се ги прехранат семејствата. Тие немаат возен парк од Мајбах и Бентли. Тие едвај кубурат да си ги платат режиските трошоци. Немојте да одирате по нив. Не е тоа начинот како да се справиме со оваа криза. Напротив, ви јасен план како да обезбедите 1 милиарда евра и веднаш апелирам до владата на СДСМ да ја примени оваа методологија која што им ја предлагаме. Вака применета оваа методологија ќе значи на прв бран, а можеби и најтешкиот бран, справување да граѓаните и бизнес заедницата не ги почувствуваат негативните ефекти од пандемијата. Благодарам.